Не знам колку пати до сега сме виделе измами на социјалните мрежи од типот дека кам маркети доделуваат ваучери за пазарење или дека Шкода Македонија прави giveaway, доделува кола преку Facebook и треба да се споделува и не знам што. Че вакви измами има постојано, можеби еднаш месечно. Меѓутоа, има една неодамна појавена измама која што дури мене ме заплаши, затоа што читајќи што се случило си реков, чекајте другари, можеби као и јас би можела да потпаднам на ова. И затоа треба многу да се внимава. Таа измама за која што јас се исплашив искрено е злоупотреба на името на пошта, Македонски пошти, каде што на многу луѓе им стигнало мејл каде што треба наводно да добијат пратка и да платат некој 10 денари царина, кој што треба да ги доплатат и треба, меѓутоа за да го направат тоа, треба да се регистрираат и да ги внесат своите податоци, вклучувајќи и број на картичка и податоци за, платежна картичка. Ова е нешто кое што јас како човек кој што добива пратки често и очекувам пратки често од страна, и јас лично би можела да потпаднам на вакво нешто, затоа што ќе си речам, топ се дигитализирале, нема да има потреба да идам да се акам по банки, да се акам по пошти, уплатници и ова она. И ќе си речам, топ, ајде ќе се регистрирам, ќе платам онлайн. Како можеме да се заштитиме од овие работи е многу битно прашање, за кое што и јас лично не знам колку го имам одговорот. Меѓутоа е многу важно да знаеме дека постојат вакви измами, кои што се нарекуваат фишинг измами, и најчесто откако ќе ги внесеш своите податоци, како ќе ја внесеш картичката, ти ги крадат парите, што никој не сакаме да не ги украдат парите од картичката. Така што многу е важно да внимаваме кога ќе добиеме некои вакви пораки. Исто вакви пораки се случуваат и на Facebook, се праќаат пораки со некакви линкови, кликни овде, регистрирај се, вака така. И многу е важно да знаеме и барам да сме свесни дека постои и да се обидаме барам да го провериме изворот, да го провериме линкот пред да внесуваме своји податоци. Кога станува збор за оние, например, дека Шкода Македонија доделува giveaway и споделувајте луѓе на Facebook, дека ќе може да добиете автомобил, се работи за малку поинаков тип на измама, каде што повторно даваат линк каде што треба да се регистрирате затоа што сте добиле одредена сума на пари или сте добиле автомобил и такви работи. Меѓутоа, на тој начин, во суштина, тие се обидуваат на тој начин, преку тој линк, да доведат сообраќај на некоја друга страница и да се рекламираат на таков начин. Како, например, во овој случај со Шкода Македонија, линкот водел до некаква веб страница со реклама за видеоигра, нешто такво. Воглавно, најчесто, ако е too good to be true или премногу добро за да биде вистинито, најчесто е некаква лага. И оној инстинкт кој што го имаме првичен, треба да поверуваме во тој инстинкт, затоа што не се добива така лесно автомобил преку Facebook. Значи го кажувам цело во ова како еден апел дека навистина е многу важно да гледаме и да проверуваме од каде ни стигаат тие линкови и особено пред да внесеме лични податоци некаде или број на картичка, многу е важно да се осигураме дека тоа е вистинската веб страница и вистинскиот извор. Прашајте луѓе околу вас,
консултирајте се со други луѓе кои што мислите дека може би се разбирале повеќе. Например, јас да го добијам овој имейл од пошта, ќе треба да се консултирам со некој кој што може би знае повеќе од мене. Ние сме мала држава, може секој од нас знае некој што работи у пошта или не знам, некој кој што може би имал повеќе информации за нештото. Консултирајте се пред да внесете ваши лични информации некаде, затоа што сведоци сме дека има многу луѓе кои што сакаат да заработат на таков некој погрешен или нелегален начин.